Согласно првичните резултати од 237 избирачки места, пристигнаа резултати за 227 избирачки места и од досега пребројаните гласачки ливчина. За кандидатот Зоран Заев гласале 59.240.865 против и има вкупно 277 неважечки ливчина. Согласно бројот, односно процентот на пребројани гласови, имајќи ја предвид слободно изразената волја на членовите на првите директни внатрепартиски избори, за председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е избран Зоран Заев.